Отворени денови со Агенцијата за вработување денеска беа реализирани и во Кочани. Во малата сала на Центарот за култура беа присутни поголем број на невработени лица, како и работодавачи од неколку приватни компании од општината. Пред присутните беа промовирани оперативниот план за активните програми и мерки за вработување и услуги на пазарот на трудот. Секоја година агенцијата прави промоција на оперативниот план за активни програми и мерки за вработување и услуги на пазарот на трудот во сите општини. Годинава буквално правиме во сите општини промоција на овие програми и мерки и услуги за вработување, како за невработените лица, така и за работодавачите од приватниот сектор. Со години ги имплементираме овие програми и мерки и се успешни и секоја година се обидуваме да ги надградуваме, да ги усовршуваме, се со цел да има поголем број на корисници на самите мерки. Самите резултати покажуваат дека се работи за успешни мерки. Можам да ви ги, еве вака, чисто да ги напоменам, тоа се програмата за самовработување, тоа се обуката кај познат работодавач, обуката на работно место со субвенционирано вработување, практикантството. И доста има интерес затоа што бенефитот е подеднаков и за работодавачите и за невработените лица, затоа што конкретно со обуките имаат можност, кои траат 3 месеци, имаат можност да ги оспособуваат лицата, значи, за она работно место и условите што ги бара самото работно место, да ги подготват за после да се полесно да се вклучат во работниот процес. Преку промоцијата на оперативниот план за активни програми и мерки за вработување и услуги на пазарот на трудот, агенцијата настојува да биде поблиску до невработените лица и менаџерите и работодавачите од приватниот сектор.